Општина Делчево организира голема хуманитарна акција за помош на граѓаните на Украина. Акцијата доаѓа откако властите на збратимениот украински град Тернопил преку официјално писмо побараа од братската општина Делчево итна хуманитарна помош. Како одговорна општина и граѓани и фирми кои многу пати ја покажале својата хуманост, не можеме да останеме неми и глуви, нели, на барањето помош, човечки да се помогне на пријатели кои се зафатени во конкретнава ситуација од војна, не, од воени дејства, кои губат домови, каде секојдневно се бројат жртви. Во апелот за помош од Тернопил, доставен до општина Делчево, се бара облека, храна, бебешка облека, пелени, медицинска опрема и лекови, подвижни кревети, носилки, како и генератори. Е дефинирано да се отвори мобилен пункт во спомен домот Асном, каде ќе се собираат донациите. Пунктот ќе биде отворен секој ден до недела во терминот од 10 до 16 часот. По собирањето на помошта, таа ќе биде транспортирана до амбасадата на Украина во Скопје, од каде информираат дека сите донации кои се собираат ќе бидат доставени до пунктови од нив определени во западните делови на Украина. Во исто време, градоначалникот Горан Трајковски упати помош со поддршка до збратимените општини Тернопил и Вишгород, во кое се изразува загриженост за актуелната состојба во Украина и губењето човечки животи и ја потенцира подготвеноста на Делчево да помогне на граѓаните на збратимените општини.